Државна стратегија и поголем поттик на фармерите за занимавање со живинарство. Тоа според земјоделските здруженија е решение за се поголемиот недостаток на јајца со кој се соочува Европа и регионот. За сега во земјава нема забележано недостаток, а цената со владините мерки е замрзната до 30 април. Сепак, големата побарувачка во странство може да предизвика и зголемен извоз од државата. Знаеме нашите трговци како и на кој начин работат во нашата држава и ништо нема да изненадува ако дојде до зголемување на цените на јајцата и мислам дека ако има побарувачка надвор од државата, евидентно ќе биде да дојде до зголемување на цената на јајцата. Но меѓутоа мислам дека надлежното министерство, пред се Министерството за земјоделие и владата треба навреме да преземаат мерки за да не дојде до тоа и колку толку знаеме каква е економската моќ на нашиот граѓанин, барем во овој дел од трошоците да не бидат зголемени кај нашиот граѓанин. На пазарот во Струмица денеска е врвулица. Пазарен дене, па малите фармери како делчо од добрејци ги носат своите производи. Тој 30 години одгледува јапонска препелица и кокошки. Купувачите добро го познаваат и има редовни муштерии. Вели, добро се продаваат, но пласманот е проблематичен за да ја прошират дејноста и малиот семеен бизнис да стане голема живинарска фарма. Околу 30 години се занимавам со таа работа и син ми е ветеринар и си помагаме еден друг. Ето јас одам на пазар, па он гледа, ги редам во инкубатор и така. Сте размислувале или за друга живинарска, и за кокошки? Имаме и кокошки, имаме исто и кокошки. Колку имате? Околу 100 имаме. Имаме јајца, трошимо од дома ми ги зимат. Има човеци, знаат нели се преснички и за маленки деца не питат за пари. Доваѓате си ги зимате од нас. Поголемите живинарски фарми во земјава за Телма велат дека засега производството и снабдувањето во државата е стабилно, но не можат да предвидат како ќе биде до Великден со оглед дека се зголемува побарувачката за извоз на јајца од Македонија.